Vandaliziran digitalniот споменик на Григор Прличев во Охрид после само нецели 48 часа од неговото поставување. Непознати лица го пресекле доводот до електрична енергија, го отстраниле македонското знаме и ги искорнале написите. Споменикот е времено надвор од функција, но активно работиме заедно со Општина Охрид на негово рестартирање, како и со безбедносните служби за негова заштита од социопатите, со кои за жал нашите деца го делат плоштадот, вели професор доктор Анис Сефиданис, креаторот на ова дело. После нецели 48 часа од промоцијата, паметниот споменик на виртуелен Прличев, кој години го работев со мојот тим и подршка на Општина Охрид, беше вандализиран и онеспособен од функција. Се обиделе да ги отворат и металните врати за да стигнат до главниот компјутер, но поради цврстиот материјал и безбедносните брави, успеале само искривување да нанесат на истите. Наведува професорот и додава дека случајот е веднаш пријавен во СВР Охрид, направен е увид и известено јавното обвинител. Од полицијата велат насилно се одземени 27 букви од дигиталниот споменик и македонското знаме, откако го оштетиле, го исклучиле од електричното напојување. Граѓаните со остри осуди за ваквиот вандалски чин. Катастрофа, какво е ова однесување? Во Македонија има големо отсуство на обштествена свест, почнувајќи од највисоките ешелони на обштеството до најобичните граѓани, видливо е на секој чекор. И после сакаме во Европа, епа нема. Што народ ке бевме? Некој вложил години труд, знаење и финансии за некој за секунда да го уништи без трошка совест, се само дел од коментарите кои ги пишуваат ни социјалните мрежи револтирани охријани. Инаку дигиталниот паметен споменик на Григор Прличев вклучуваше и технологија за препознавање на говор на македонскиот јазик, како и високо реалистичен приказ на живописен аватар кој го представува Прличев, синхронизиран со говор кој ги отелотворува стиховите и емоциите на поетот. За виртуелниот модел на ликот биле користени оригинални фотографии, автентични скулптури со примена на напредни методи на машинска интелигенција за дигитална фотограметрија.